Изложба на карикатури и афоризми под наслов „Смееш да се смееш“ од Ленче Стојменова беше отворена во Центарот за култура Бели Мугри. Водител беше Севдалина Станкова, а Стојменова преку карикатурите го исмејува и со иронија претставува дел од секојдневниот живот на македонскиот народ и политичките случувања во државата. Во карикатурите на Ленче се опишани недостатоците во општеството, неправилностите во секојдневното живеење, смешни, згодни и незгодни ситуации. Некаде околу 50-ина можеби се, тоа е многу мал дел од мојот широк опус на карикатури, ги одбравме за оваа изложба. Овде, бидејќи времето е сега такво предновогодишно, имаме нова година, актуелно е влезот во Европа, актуелни се сега, изборна година е, и сите згоди и незгоди кои ни се случуваат во животот секојдневно. Има од сѐ по нешто. Има и сатира, и иронија, има и вистина, има и тажна вистина, има и болна вистина. Бидејќи карикатурата е, нели, слика, а сликата кажува и заменува илјада зборови. Оваа изложба не е само изложба на карикатури, поткрепена е со афоризми. До 19 јануари се некрстени денови. Афоризмите се со блага нишка на еротика, бидејќи и деновите се такви. Ќе продолжам и со карикатурата и со афоризмот, па ќе видиме до каде ќе стасам. Карикатуристот Миро Георгиевски за Ленче Стојменова ќе рече дека е писател, поет, афористичар, илустратор, карикатурист. Во секоја од наведените области на уметноста интересна, актуелна и блиска до оној кој ги конзумира нејзините дарби. Времето, поточно невремето во кое живееме, за луѓето што се занимаваат со карикатура и афоризам е речиси измислено. Полно со настани, предизвици, ситуации и личности кои просто плачат да бидат тема, а Ленче знае многу убаво сето тоа да го перципира и со нејзиниот цртеж и збор да предизвика смеа, но и тага за сето она што ни се случува. Ленче е редовен учесник на голем број изложби, литературни читања. Карикатурата што ја работи таа претставува компилација на убаво осмислена приказна, многу често составена во форма на афоризам и цртеж, кој на прв поглед делува едноставно и наивно. Афоризмот, кој претставува можеби една од најтешките литературни форми, Ленче умно и вешто го користи отсликувајќи ги избиднувањата во матните и разбрнувани води на политиката, животот и секојдневието. Нејзините афоризми се секогаш актуелни и интересни за слушателите. На изложбата нејзиниот сопруг беше задолжен за музиката и свиреше на гитара.